Секоја година, значи, во чест на нашата кошарковска легенда, Ордан Тотов, го организираме мемориалниот кошарковски турнир. Седма година поред и оваа година вложивме напори да ги собереме најдобрите и наши традиционални партнери, кошаркарските екипи и ветерани на Пелистер Битола, Борец Велес, Струмица Струмица и домаќинот кошаркарска екипа на Тикваш. Секоја година се издаваме за право дека овој турнир сакаме да прерасне од меѓународен карактер и еве сега си даваме до знање, значи една како задача дека до година да го направиме, значи со меѓународни екипи. Имаме, преговараме со неколку екипи, исто така наши традиционални партнери како што се екипите на Корча, Корча, Лесковац, Лесковац, Задар и екипа од Грција која се преговарам. Најпрво да кажам, за мене представува огромна чест и задоволство што ете и после толку време не е заборавено името на мојот родител, кој што реално живееше за спортот целиот живот, посебно за кошарката. Турнирот се одвива одлично, интересот е се поголем и поголем за турнирот. Дружението на тикошки ветерани, т.е. ветераните кошаркарски на Тикваш, кои се организатори на овој турнир, со помош на градоначалникот и Советот на Обштина Кавадарци, кои што ми се исто така донатори. Председателот на Советот ми го отвори турнирот? Да, председателот ми го отвори турнирот. Се организира веќе седма година поред овој турнир. Значи една година само за време на ковидот беше не беше паузиран и понатаму се одржува редовно. Имаме најава на многу екипи, така да може би наредната година ете ќе се спремаме и за многу поголем турнир. Зошто оваа дата е одрена за турнир? Оваа дата не е секогаш оваа дата, се мења, меѓутоа во ноември месец се одржува овој турнир. Да би има интерес кај Кавадарчани. Кој се публика? Има. И млади и стари има. Да, публика се преце, тука се наши, ми е чест, што се тука кошаркарските легенди на Кавадарци, значи од најстарите кошаркари од формирањето на самиот клуб, кошаркарски клуб Тикваш, клуб. Нели фамилиите, дечињата, има ете и моментални мали категории на кошаркари. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што току стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.